Секој административен службеник вработен во Владата на Република Северна Македонија е одговорен пред своите претпоставени, но пред сѐ пред граѓаните. Со цел да ја покажеме одговорноста на вработените во јавната администрација, воведуваме систем за мерење на ефикасноста. Како функционира системот? Вработениот во јавна администрација во еден работен ден извршува различни задачи. При вршењето на своите работни обврски, вработениот извршува работни задачи на своето работно место, но може да има потреба од состаноци со колегите на своето работно место, како и надвор од просториите на владата. Секој административен службеник при влегувањето и излегувањето од својата или од канцеларијата каде бил на состанок, се евидентира преку својата картичка на уредот кој се наоѓа на секоја врата. На тој начин, претпоставениот секогаш знае каде е административниот службеник, кој не може да го поминува работното време во други канцеларии, без да има оправдување за тоа. На крајот на секој работен ден, вработениот добива барање за поднесување на дневен извештај, согласно своето движење низ просториите, и треба да го пополни со обврските кои ги вршел во секоја од нив и соодветно на тоа да се поврзе со предметот на работа. Поднесениот дневен извештај е достапен на увид на директниот претпоставен, но и на сите граѓани кои сакаат да ја проверат работата на администрацијата, а со тоа да добијат увид во предметите од личен интерес. Транспарентна администрација за доброто на сите. Влада на Република Северна Македонија.